Започна исплатата на правата од социјална, детска и цивилна заштита за август 2021 година, информира од Министерството за труд и социјална политика. Корисниците на парични права кои што поседуваат дебитна картичка ќе можат да подигнат готовина на банкоматите на банките, да ги користат средствата за безготовински плаќања во продажната мрежа или преку електронско и мобилно банкарство од денеска, 6 септември 2021 година, соопшти Министерството за труд и социјална политика. Со цел да се избегне метеж пред банките и да се овозможи поголема заштита на корисниците на парична помош во услови на опасност од вирусот COVID-19, посочуваат од Министерството за труд и социјална политика, за корисниците кои не користат картички, исплатата ќе се спроведе во две групи во сите отворени филијали и експозитори на банките, согласно со утврдениот распоред по азбучен ред, според првата буква од презимето, и тоа на 6 септември од А до Л, а на 7 септември од М до Ш. Министерството за труд и социјална политика ги потсетува корисниците на обврската за носење маска и одржување физичко растојание од 2 метра.